Локалната самоуправа на Чешиново Облешево станува посветено на заштитата и на грижата на белиот штрк, кој е заштитен знак на општината. Како дел од мрежата на Европски села на штркови, недавно беше подписан договор со германската фондација Euronatura за финансирање на проектот Зелени пасишта и ливади. Со овој проект е предвидено да се изградат две наменски наблюдувачници, од кои што ќе може полесно да се следи состојбата со птиците. Се работи за објекти од дрвена конструкција, што ќе бидат лоцирани во близина на селото Уларци, како и во паркот во Чешиново. Според подпишаниот договор, обврска на Општина Чешиново-Облешево е да спроведе тендерска постапка за избор на најповолен изведувач на градежните работи. По низиното завршување се очекува во најбрз срок да започне изградбата на наблюдувачниците. Реализацијата на овој проект не е прв во напорите за заштита на белиот штрк, како една од помасовните еколошки активности што се реализира во повеќе европски земји од Медитеранот. Пред три години, Обштината со поддршка на германската фондација Euronatura и од Македонското еколошко друштво доби проект за заштита на шумите и пасиштата. Проектот се реализираше во соработка на основните училишта, а целта беше да се подигне јавната свест кај најмалите за заштита и поголема грижа кон птиците. Инаку, Обштина Чешиново-Облешево пред 5 години стана дел од Европската мрежа на село на Штркот. Според официалните податци од Македонското еколошко друштво, кое работеше на посебно истражување, во општината има околу 80 штркови гнезда, при што е забележна тенденција за нивен пораст.